Според член 60 од правилата за снабдување со електрична енергија, универзалниот снабдувач Evana Home или другите снабдувачи на отворениот пазар може да побараат електродистрибуција, да ја прекине испораката на електрична енергија за потрошувачот кој не ја платил доставената фактура во рок и на начин определен во договорот за снабдување. Повторното приклучување ќе се случи откако корисникот или потрошувачот ќе ги плати сметките кои ги должи или сумата пари која должи за сметките за потрошена електрична енергија, ќе го плати повторниот приклучок, кој е услуга утврдена со ценовник кој е одобрен пак од регулаторната комисија за енергетика. За корисниците кои се на отворениот пазар, нивниот снабдувач ќе го плати трошокот за повторно приклучување, а потоа според истиот член од правилата за снабдување, потрошувачот е должен да му ги надомести трошоците на снабдувачот за повторното приклучување. Оние пак корисници кои се снабдуваат на регулираниот пазар, тие надоместокот за повторно приклучување го платиат на сметката на универзалниот снабдувач.